Која е разликата помеѓу лажниот феминизам наспроти вистинскиот феминизам? Лажните феминисти мразат мажи, додека вистинските феминисти ги љубат сите луѓе подеднакво. Лажните феминисти ги мразат дури и жените, колку и да звучи тоа смешно. Ги мразат сите жени кои што не мразат мажи, кои што не се, условно кажано, на нивна страна и кои што не ја поддржуваат нивната визија за женска доминација на светот. Ха-ха-ха. Додека вистинските феминисти ги љубат сите луѓе подеднакво. Лажните феминисти ја мразат и женственоста. Тие сакаат да ги избришат од себе и од општеството сите женски одлики кои што даваат убавина на една жена. Вистинските феминисти ја љубат и вреднуваат женственоста. Лажните феминисти ја мразат и мажественоста, веројатно и затоа што мразат мажи, нели? Додека пак вистинските феминисти ја љубат и вреднуваат маженственоста, исто како што ја вреднуваат и женственоста, и не пробуваат едното да го наметнат врз другото или обратно. Лажните феминисти создаваат непотребен вештачки конфликт помеѓу мажите и жените, додека вистинските феминисти не се замараат кој е машко, кој е женско, туку ја живеат еднаквоста и во пракса. Лажните феминисти мислат дека жените се во сѐ подобри од мажите, во секој сегмент од животот, и веруваат дека женскиот пол е супериорен, високо над машкиот пол. Но вистинските феминисти знаат дека не постои супериорен пол и дека и мажите и жените се еднакви, секако со различни предиспозиции, но на индивидуално ниво, без разлика дали тој или таа е машко или женско. Лажните феминисти се борат за уништување на маженственоста и женственоста, за бришење на сите очигледни научни разлики помеѓу мажите и жените, со една визија за создавање на едни бесполови, флуидни луѓе. Додека пак вистинските феминисти се борат за полова рамноправност во сите сегменти на општеството, која подразбира и меѓусебно надополнување и почитување на достоинството кое произлегува од разликите. Разликите помеѓу мажот и жената не се нешто лошо, не е тоа зло. Разликите се убави, луѓе. Едноставно тие постојат за ние да сме зависни едни од други и да се надополнуваме. И да си ги почитуваме разликите и да си го почитуваме достоинството кое произлегува од разликите. Лажните феминисти поддржуваат порнографија и проституција, каде што жената е најмногу понижувана, деградирана, дехуманизирана и третирана како парче месо за задоволување на машката перверзија. Додека вистинските феминисти ја заштитуваат жената, се борат за нејзиното достоинство, чест и дигнитет во општеството, ја ослободуваат од сексуализирање, од белото робје и не поддржуваат порнографија.